Господин Милорад Миланович е радарски техничар и поранешен председател на Синдикалната организација на Македонската навигација. Да. Вие сте еден од примерите за односот на работодавачот кон синдикален лидер. Во мај 2012 година бевте отпуштен од работа, покренавте судски процес, судот ве врати на работа за годинава повторно да добиете отказно решение во период додека бевте на боледување. Како го толкувате? Како се ова се случи? Ја, као синдикалец и као синдикален лидер, е една специфична организација која се бави безбедности ваздушног саобраќаја. Имаме директна комуникација со надворешните фактори. Тоа е со регулативните тела и регулатори. Ова дејност секогаш се били унифицирани и се били као препореки на ИКАО и као деловите на препорека на Евроконтрол, де ние сме членка, и на Европски секретаријат за саобраќај. Така да, мојата комуникацијата, осим со домашните институции, беше и со надворешни институции. Тогаш, кога имавме проблеми везано за ношење на колективниот договор, се обратив до канцеларија на евроамбасадор Еван Фујеве во Република Македонија. Бевме заедно со уште една колега, исто синдикалец, при мене, и разговаравме за уопште какви се импакти по однос на колективниот договор, што го донесоа, можните негативни последиците по фирма, по државата и по, да кажем, тие регулативи везани за нешто што нас не дели, него не сопаѓа со целиот европскиот систем за безбедна воздушна пловидба. Повише се тоа сводеше на еден антагонизам кој имаше менеджерски тим везано за моето синдикално делување. Тоа наша држава, кога се работи за таков начин и чврсто држање до ставовете, очигледно не е најдено на разбирање. И секоја критика по било што не излази, долази до отпорот на работодавецот. Добра, ма конкретно со што вие го предизвикавте бесот на вашите работодавачи? Само со таа една изјава. Вие сте еден од примерите на синдикални лидери кои се отпуштени, на кои им е дадено отказно решение и покрај законот за работни односи, и покрај колективниот договор, сепак сте отпуштени од работа. Па, гледайте, значи, јас сум синдикалец кој е 2003-та синдикалец. 2005-та прва една од победните, да кажем, манифестации, тоест први протести кои одржавме, тогаш беше другото рокодоговодство, тоа и другите, да кажем, политички сили. Можда, да кажем, причина за прихватање и да можност за диалог со тогашниот менеджмент дозволи да се постигне една целта, тоа е да се по согласно меѓународни стандарди и правила, регулативите, дел на систем на плати се регулира со одветни процедурите кои не се дел на нашиот систем, него се прихватени као универзални системи и ние као потписница држава Република Македонија 97 сме се согласили на таков начин распоредување на средства по 4 основа. И се покажа дека тој нашиот процес и да кажем протест е уродил дури доношење на правилник кој у суштина препишан една од директивите на Европска унија на начин како се врши наплата и како се врши распоредување на средства добиени по однос на прелетите. Значи, никогаш ја не сум се борил за нешто што е ван правата на делокруг на делување на синдикатите. И денеска, мислим дека во Република Македонија, обште во Западниот Балкан, денеска е многу тешко да си синдикалец. Тоа е да си први да се бориш за одредени права. Бевте спомнат во една од бомбите, 20-та или... За вас разговараат министерката за внатрешни работи според снимката со еден нејзин високо рангиран сопартиец. Кога го слушавте тој разговор на медиумите, како се чувствувавте вие? Лично како го доживеавте тоа? Па, како секој човек, човек си има право и нормално реагира со осеќај. Ја разбирам дека содржината на разговор у некој дел може да ја коментираш, у некој може да се согласуваш, друга не. Едно знаем, значи, и то секогаш и тогаш потенцирам на медиумите, моето потекло не сакам да го крием, дури со понос го носим. Значи, јас сум Црногорец по потекло и тогаш кажав и сега кажувам.
nikogaš u moja ta genetika ne dozvolio ni da kleči ni da molim. Toliko bi mi bilo kao komentar na toj razgovor. Me zabole zato što onaj se pokaže deka pravda je dostižna i pravičnost postoji, ali je selektivna, zavisi od toga koji kakva pozicija zazima. Što dokoliko vi ponude da ne kupat? Pa gledajte se, znate što ja iskreno zboram za mene, znači mojata filozofija na život sekogaš bi se promenila koga bi se merila vo sumite na pare. Znači, nikogaš ne postoji način i možnost na mene da me kupi. Nije to bila prva ponuda. Ponuda je bila i 2005. i 2006. i 2007. i 2008. i 2009. Sekoj pat ima ponudite, ali mora da se najde sile i moć da se odupre na bilo kakvi pritisci, zato što ako se prihvatiš na nekoja onaj ideja i si lider, sindikal lider, mora vo glavata sebi da staviš deka si na meta na mnogite. Tije što onaj upravod so tebe i tije što onaj sekogaš protivnicite na nešto što je opšte globalno poznata, to je robotničite prava. Kako dolgogodišnjan sindikalan lider, vo jedna specifična firma, kakav je vaš stav? Zašto je Makedonija не може конечно да заживее квалитетно синдикално организирање. Зошто синдикатот не е вистински репрезент на работниците? Знаете што сад, ја никогаш не сакам да мешам политика со реалност, али очигледно политика превише е метната секаде. Значи, ја мислим дека самиот проблем е настанал од наметување на лидери тие што менаджират со синдикатите во државата. Вие денес имате една истина што ја јавност ќе кажам дека начин организирање и дозвола за организирање на синдикатите се е делегирано од една центарна моќ, а тоа е од најпрвите синдикалци во државата. Во име на Цивил Медија и иницијативата Социјална правда. Сега ви благодарам што бевте наш гост. Благодарам вама што ми дадовте можноста да се обратим до јавноста и до граѓаните.